Локалната самоуправа на Кочани очекува наскоро да започне реализацијата на проектот Планински велосипедски рај на Осоговските планини, а за кој обезбеди грант од над 30,5 милиони денари. Се работи за проширување на туристичкиот потенцијал и создавање услови за развој на авантуристичкиот туризам. Средствата беа обезбедени од вториот повик за инвестиции во инфраструктурата поврзана со туризмот на Единицата за спроведување на проектот Локална и регионална конкурентност, финансиран од грант од Европската Унија. Од општината истакнуваат дека целта на проектот Планински велосипедски рај е да се развие уникатно планинско авантуристичко искуство, што ќе овозможи изградба и обновување на велосипедски планински патеки, обновување на планинарскиот дом, проширување на паркингот и развој на други услуги за поддршка на овој туризам. Проектот е поврзан со постојната инфраструктура, а се вклопува во стратешките цели на општината за збогатување на туристичката понуда. Проектот кој е финансиран од страна на Светска банка и истиот очекуваме дека наскоро ќе отпочне со работа и до крајот на годината очекувам дека ќе биде завршен. Исто така, почнуваме, значи е потпишан и договор за целосна реконструкција на двата ски лифта, отворање процесот преку Центарот за распишување на јавна набавка и истиот проект очекуваме да биде реализиран во текот на летните месеци, кога и може да се работи, што очекувам дека нашиот туристички центар Пониква оваа година сезоната ќе ја дочека далеку поспремен. Проектот Планински велосипедски рај опфаќа изградба на патеки за планински велосипедизам на Осаговските планини со вкупна должина од 35 километри на релацијата Пониква, Брана Градче, Кочани. Планирана е и изработка на интерактивна апликација за мобилна телефонија со податоци за планински велосипедизам, што ќе вклучува презентација на геореферентни податоци на јавно достапните мобилни мапи. Според повеќе велосипедски, планинарски и рекреативни здруженија, Осаговските планини поседуваат одлични услови за авантуристички туризам и се чест избор за организирање на велофестивали и слични настани.